секако дека и како секретар на локалната самоуправа и како човек и како охриѓанец, со внимание ги следиме сите случувања кои што во изминатиот период се случуваат со Радио Охрид, секако дека тоа е едно од прашањата кое го засега секој ден охриѓанец и секако дека е и моја желба и желба на локалната самоуправа што поскоро овој проблем да биде надминат. Иако по службена должност немам некој прецизни информации што точно се случува со собственичката структура таму, сепак останува и јас како и сите други загрижени охриѓани да посакам што побрзо Радио Охрид да застане на здрави нозе и понатаму да зрачи во етерот програма која што ќе биде препознатлива за Охрид, затоа што Радио Охрид е бренд за Охрид и секако дека она што го посакуваме е што поскоро да се надминат сите овие состојби околу Радио. Дали ви господине Спасевски како граѓанин пред се, па потоа како секретар на локалната самоуправа, ќе се потпишете на граѓанската иницијатива? Се уште до мене не стигнала граѓанската иницијатива, но секако доколку дојде до мене, јас кажав дека поддржувам рестартирање на Радио Охрид и негово работење во медиумскиот простор. Благодарам. Благодарам и вас.